Ова емисија што ќе ја гледате сега во наредни некои 20 на 30 минути ќе биде за представување на ликот и делото на еден од поголемите активисти од југозападна Македонија. Лицето што е со попреченост, а кога е во ваше присуство ќе мислите дека вие сте со попреченост. Лицето што на 26 на 25 годишна возраст има завршено три факултети, имат патовано скоро цела Европа, имат работено на различни проекти поврзани и со граѓански активизам, и со хуманитарство, и со екологија, и со све. Господинот, царот, Даки, марафака! Hi, everybody! Hi! Се си се направил ли тако во косата? Пушти на 19 минути. Царски уважни, царе, а? Тане. Колку време го местам ова ве све? Па има... Пласат. Иначе нема долго време контент за на каналов. Не ради тоа што сум мрзлив, туку ради тоа што тие работи што ги јаде говна пред некое време. Да ги направам, разбираш, зашо ако само јаеш говна и ништо не правиш, значи не се не влезиш во некоја активност и само кенјаш за нештото. Джабе си изборувал. Да. Джабе си кажувал. И колку време се спримав да направам некој вид на подкаст, знаеш, не можев никогаш првиот гостин да го најдам. Иако што ова не е некој подкаст, да речиш подкаст, ова е... И кај шо белева платно билјана. Е, бе, таму го е, бе. Одека сме со Даки, најакиот мадафака, човекот што до своја 25 годишна возраст има завршено 2-3 факултета или 4, сега 4, ја? Четврти се. Четврти ја запишен сега. Не сум запишен. Не си запишен? Не. Али три во овие ги заврш? Да. Човек кој, значи мора вака да се изразам, се извинувам до сите, ако некој им се навреди со вама, ова е вистината. Човек шо, кој е со попреченост, а кој ќе го споредувам со 98%, како што вели тој, од популација вака моја или негова генерација, мислам дека другите се со попреченост, а тој дека усвари е во некоја предност. На што се должи Даки тоа, над каде е таа цела мотивација, од кај ти текна да си и активист и да завршиш 3-4 факултети и да поиш трансвок, сега кај беше Полска и се шо ти не, кажи од кај ти иде ова идеја, сила, мотивација, наречи ако што ставаш. Епа, ја слушам како мал, во ти кажам право, си мислев, зашлам дека во што поставам јас на овој свет, пошто ако нешто, например, јаве, ние сме тука, не сме за джаба да ни одека сме за нешто да направиме, да снимиме нешто. Така и ние, например, луѓето, што сите сме дадени на светот за некоја цел. Се што постоит во светот имат некоја своја цел. Јас си мислев, која сега мојата цел? И си мислев дека сватив, едно време сватив дека како клетките во нашиот организам што имаат своја функција, а тоа е да ние да се чувствуваме како организам добро, така и ние луѓето сме клетки во организмот наречен свет и ние треба да направиме тој организам се чувствува добро, да придонесеме за по-добро општество, за по-добар свет и затоа имата смисла на животот тоа да сум активист и да придонесам за по-добро општество и затоа сум активист. На почеток во вас кажав, ама не докажав, аз не знам да опишам што треба. Вртам од околу ти да види прав некој филозоф. Да. Значи ти си човек со попреченост на там видот 90%. Да. Значи ти за да читаш треба телефон да доближиш вака. Да, блиску тук. Ето. Да. Значи на далеку пример не можеш да видиш вака. А не, мислам ако е подалеку не можам да читам, само гледам како фигура телефонот. Многу интересно што пример работиш како сценарист, како... Да, веб дизайн, графички дизайн. Како се снаоѓаш, пример, да седиш пред монитор толку време, од тоа толку близко и да не се замориш? Па вето, попречава што никогаш не пречка за ништо во животот, зашто, например, рибите живеат во вода и тие се привикнали на тој живот, значи можат самите да живеат така. Така и ние луѓето, например, кај мене, например, сите ми кажат како ти можеш да работиш пред компјутер со толку ошетен вид.
дали ти е проблем. По-лесно ми е на компютър да работам, отколко от книга да читам. Защото книга, ако читам, много бързо ми се заварува окото и по-тежко ми е концентрацията. А ако работам на компютър, пощо навикнат, како е тези рибите, що се навикнат и да живеят във вода и без раце нодзе, така и аз навикнат на компютър и по-лесно ми е на компютър да работам. А ке те прашам, ака пример, кој беше средно одделени и основно одделени. Дали пример осекаше некоја од друга страна, некој предрасуди од Мигево или некој навреди, дали ти ја упатве ради твоја состојба? Не, навреди, дискриминација од, мислам, од страна на... Дискриминација беше збор. Од страна на пријателите, мислам, соучениците, професори, не сум имал. Повеќе сум имал дискриминација од страна на институции, од државава, не од страна, да речеме, соученици, пријатели, општо, мислам, генерално народот како народ. Пример некој дај бих, шо, како си соседил, пример, неубо или непожелено некаде ради баш тоа што си се родил? Не, знаеш, ако... А ти си роден, така? Да. Како... Како ли се со ашетен вид, да, повредено ми е. И тоа, мислам, генерацијски... А сега кога чувствиш на компјутер, пример, ти е полошено или подобрено? Не, мене не ми е полошено тоа што се имам пред компјутер, тоа полошено ми е од самата возраст. Аха. Зашто кога старе... Направи ти, направи 60. Не. А ми се малко да ход 70. И кажуваше за средно, кој беше осно? Да. Единствено што како народ, да речеме како луѓе, ми смета тоа што нема подобба на попреченостите во... Мислам, обшто народ не прави разлика што значи тоа интелектуална попреченост, што значи сензорна попреченост, што значи физичка попреченост. Што ни мисло дека... Ментална попреченост. Интелектуална таа е таа. Интелектуална е таа? Да. Порано беше многу стрикно, сега имаат спектар, нели, спектар на... Да, спектар, има и таму, нормално, во секоја попреченост има различни видови попреченост. Например, кај сензорна имаш оштетен вид, оштетен говор, оштетен слух, не се сите исто. И сега луѓе вопшо сметат дека ако ти си лице со попреченост, со нека попреченост, дека фактички ти си неспособен за живот. Слушаш дека... Тебе треба те сожалуваат да ти помогнат да знаеш нека да те инклузираат. Значи ти си научен, море по да одиш во македонска телевизија те викнеа. Те викнеа во дека во Фридска, а после те викнеа некоја. А, што ми направи Рилковска за тоа со видеото? Сега ти усвари стана ем популарен, а и популарен што стана току само те викат по телевизија и таму што ти прават, ќе те испрашат вака и само на јуботок ќе ти го пуштат. Да, ништо му се свига. Да, ама ту најчесто тоа е што нешто на што најмалку требало. Сега се наоѓаш во една средина кај што смееш да речеш тицка. Ма да. И да не е проблем, ти негде. Значи, да. Ипак, како мојов канал, вика дека не е фремили. Царски. Ја би рекол царски, на царот кахароцки. Добро, тоа не е проблем, ама ти викам, не бил френдли, разбираш, јас цело време пцујам, па... Да. Кај нас деца од 5 години ќе види. Да. Значи, од дома, нагла со пцујање, со колнење, со пкање. Да. Наши деца, нормално е фемери френдли тие да пцуеш. Да. Така да, опушти се и чуживај. Друго бе да киша, ќе кажеш, бе, царе? Па, мислам, тука со попречеността, дека и нашава држава нема направено поделба. Пошто, еве, например, јас од 26 години, са тоа редко па има знае, дека јас од 26 години се сметав како малолетник. Тоа е затоа што ете нема подоба на... Чекај. Значи, чекај да му разјасним на луѓе, зашо ти многу брзо информација кажи. Значи, ти до 26 години беше стаен во круг на луѓе што за попреченост. Цел живот беше третиран со лице со попреченост, да. Со визуелна попреченост. До 26 години и се третираше до 26 години како малолетник, иако што ти имаше завршено 3 факултета. Да. Баш така, например, јас имам... Сето сменато или така? Не, сеуше не е сменато. Например, јас имам многу пријатели со попреченост со оштетен вид, кои работаат, се често си заработуваат, ама кој ќе плаат во банка, може службеникот таму да им каже, немам право, не можам ти да платат, зашто ти си малолетник. Аја насан. А тоа е уставно, така е наведено и во уставот, дека... Да, само има само една попреченост, лица со попреченост, нема
категорија. Значи без разлика дали си мил ти со Даунов синдром или да, бил со... Државата таму е како исто, со попреченост, тук. Ти си со попреченост и тоа е тоа. Како можеш да си да спасаме за... Епа, добро, не знам дали си секаш пред 90-тите така ми се шини до 2000-та го сменаја тие закони. Тори се користија, пример, зборови кој ретардиран. А, да. Се користија такви зборови. После тоа нели се сменаја во поблаги зборови. Но пак и зборовите се истите, кога ќе ухадиш нешто такова ќе те... Например, се, има некои вулгарности што ги заменуваат со нели... Добро, та... Со други зборови, пак и се тоа ќе кажеш, тоа знаеме сите дека е тоа. Ама добро, пак ипак е малце направено како... Ето, по... По-френдли. По-френдли, по-меко, така, према... Да. Стварно, човеков, чим се родил таков, кој што да. Родил, секој се родил кој што се родил, пример... Много. Некој се родил таков, некој се родил пак во сите услови во ред. Не знам, имал некоја друга сосема политика што го грешила, разбираш? Да, кај нас, извири. Кај нас науч, значи ние сме општество кај што луѓе во се сите се попречени, разбираш? Да. Значи ти име некоја попреченост, првин попреченост му е тоа кој што кажа. Значи првин институционална попреченост ние имаме. Па, тоа не голема попречена за да имаме прогресивна попреченост. Имаме затопување со турски фери попреченост. Која... Тоа не голема попреченост со турските фери. И сега ти покрај то, покрај таја попреченост, покрај ова, значи, роденава, да речам... Вградена попа. Попреченост и ти сега ипак налагаш сила да оиш и да направиш некоја, пример, хуманитарни дела преши или некоја еколошки работи. Кај ја најуѓаш, море, тоа те прашва. Кај ја најуѓаш силава, мотивацијава, зошо? Зошо? Која ти е причина? Па... Не разбери. Затоа што сакам едноставно да исполнам малата цел во животот. А и после, не само што ја бе како цел да речем да бидам корисен за обшеството, току и едноставно, еме, например, ако не бе дел од Хирнеус, која ќе стекнев такво друштво како Виктор Какаровски, како Марта, мислам... Мојата менторка Мартина, која ќе имав тоа друштво, која ќе сасекјав толку убаво, да речеме, во животот, ако не бев дел од Хинеус и ако не се дружев со нив. Јас никогаш немаш да имам толку добри пријатели. Која ќе одам во Полска, ако не беше се тоа? Да, иначе, Даки беше во Полска, тоа не беше првата размена што пуштивме преку наше одружение Хинеус Ликнит. Поздрав до Рабис, до сите таму што беа на размената. И посебно до мојот тим, и поздрав до брача кроацисти. Е, така, видиш. Тоа е Еразмус, иначе за тие што не знаете, нешто како некоја неформално образование што... Што плаќа Европа. Европа, плаќа, све ти е платено и ти оиш таму, се запознаа со луѓе, се дружиш, имаш некоја програма, ево, пример, Даки беше за лидерство и сакам... Старавме лидери. Плаќам, да најавам дека и уште во иднина ќе имат преку наше оздружение што ќе... Патове, нека така да... Ќе ставиме линк од одружение во на Facebook, барајте за мембер. Можда ќе сте вие средниот патник, иначе сите трошоци се покриени од Европска унија, кој што кажа. Да. А таа Европска унија да ја прашам јас сега со нашиот проект што се направи. А, мислам не, мислам дека не е толку до Европа, тоа толку е до нашата држава. Некој нашија? До некој наши сигурно, пошто ја веќе сум навикнат на тие работи во државава. Ево, вака, јас накратко ќе ви го опишам поради која најголема причина зашто сме денеска овде каде што се снимаме вака подкаст на Отворен Зор. Ова не е подкаст, ова е муабет, не знам, Какаровски муабет. Какаровски муабет. Е, Какаровски муабет, ќе окрстиме ова, нека терат. Шо кажа, бебе? Мартина, шо кажа? Зашто сме денеска тука? А. Јас и Даки пред 5-6 месеци по негова идеја и моја иницијатива направивме проект за првиот. Слушај пажливо. Првиот во Европа. Во светот, брат, не знам за во Европа. Ајде нека е во Европа. Првиот подкаст во Европа за инклузивни лица. Значи, чова беше целата поента? Поента беше Даки како водител и јас како режија таму зад камерите да направиме платформа кај шо лицава шо со попреченост, тие директно ќе ја кажува нивнава проблематика со кои предизвици се соочват и исто кова денес шо оправиме. Ето, ама ето, од Европа одлучили дека не му е битно
Šta kje kaže po prečenju? Da, nije bilo popavažno, znate kako neko je da napiše projekt, kada što mene na 27 godini ki me vikne, kako da me kaj velice so popraćeni na nekoja inkluzivna работилница, kada što ki mi da da izrabotuvam velikdenski item i da crtam motivi od velikdena, na mesto da mi da prostor da kažem za predizvicite, za potrebite, za problemi и то со кои се сочува меска кулица со попреченост. Да. Ете, значи, луѓето, ипак лицата со попреченост и ситашите институции ги редат како лица за жалење или лица што не можат сами да... Како лица што не можат, не како лица што не можат сами да се грижат за себе, како некој што им треба помош. А в сушност ние не... Нас не ни треба сошавување и помагање, нас ни треба едноставно само исти можности како тие што имаат во влада и во парламент, во собрание, да имаме и ние истите можности според нашите квалитети да успееме во животот, како а не едноставно да бидеме одбиени за нешто заради тоа што сме едноставно лица со попрочености. Е, видиш? Ето ти. Шо акции имаш ти во тоа се направено во последниве, да речам година дена, кога што си горд на некоја акција нешто? Како актерис? Во последната година мене ми се смени во скроз животот. Тоа беше кога точно една година ми се чини дека има, кога се запознав со баба Марта. И тогаш треба ме воведе во светот на Хелеус. Јас станав дел од Хелеус, почнав со да дам на да акциите и посебно сум горд на тие акции. Бидејќи тука има едно друштво кое стварно човек онака кога ќе се дружи со луѓето од Хелеус не може веќе да се едноставно емотивно тоа. Јас емотивно се имам поврзано со тие луѓе, што знам некако ми е... Убо ти е кога... Убо. А в твоја организација, порака ново? Па и таму е добро, еве, имав едно ново искуство за како... Не обрадат, малку сите ми се смеја на почетокот, зашто ти, откаде ти, не обрадат, и тоа сакам да кажам сега, зашто сами го кажав, тоа сите, тоа е проблемот во држава со, сам вопшо со, мислам како да кажам, како обша констатација од луѓето, дека како ти, како лице со попреченост, ќе го работиш ова, или она, или не знам што. И, например, мене сите ми се смеја, која почнав да работам во порака нова како негувател, ме откаде ти со попреченост ќе го работиш тоа. Па, едноставно не е смешно тоа што ќе ја... Најво ќе знаеш море како е со да, попреченост. Да, ама и не само тоа. Не е смешно што јас ќе работам нешто. Едноставно, ако сакам и ако стварно верувам дека можам, стварно ќе го успеам тоа. Ама смешна е нивата констатација откаде ти со попреченост можеш да работиш нешто. Зошто да не можам нешто ако сум со попреченост да работам нешто? Се можам. Се викаш? Па можам се ако сакам да го работам. Тенк може да возиш? А? Тенк. Можам. Багер. Еве, например, јас немам... Багер. Да. Еве, јас, например, немам возачка дозвола, ама ми понудили да падам, ама ме не сакам. Така? Да. Тоа е таки нешто да кажеш некој друг предизвик вака како што се соочуваш како лице со попреченост, што се соочуваш со каква проблематика, пример, ке што ти се случува во секојдневниот ден различно него што му се случува на некој пријател од твој што не е. Па е едноставно тоа е што како што кажав и преска, едноставно луѓето треба сватат дека не треба ми да ми стават во втор ред. Заради тоа што... Па си осетил некојаш пример, некој да те жали, ти не угла да ти панал ради тоа? Многу пати. Многу пати, а? Дори најше проблемот тука што... Значи, ако те жали човек, ако јас ти штаја чувство, ти е понеубо него... Многу ми е понеубо, мислам, стварно сасекам навреден. Например, еве сум одел на размени, каде што, например, од мене се несувале како кон лице кое треба да биде под контрола, да не ми се случи нешто. Та дали ова можеш, дали... Та самија тоа е навреда едноставно. И, например, после колку да биде убава таа размија, тој проект, колку да биде убав, ако јас осеќам навреден со тоа што еве, некој се однесува самија како да би треба мене помош,
kako da treba da me kontrolira, što pravam, kako pravam, da ne mi se suči nešto, da ne padna. To je, u stvari, povijek je problem ti pravjet i nebo po nebo, ti pravjet ljubi ovo što... Što se griža za mene, mislim, zato to sam vam da kažem, ja mi preskaja način na to, su robotiuricite. Mene na 27 godini mi vika na roboti, kozim na robotiurice da crtam crteži. A ti tri fakulteti? Da. Što završi fakultet? A? Što završi fakultet? Imam novinarstvo, dramski fakultet i da. Pravim tri pati se prezapišuvam tuga na skupinu. A? Gdje je diploma napravljen? Da, ama se zapišuvam od prvo Struga, pa Skopje, pa od Skopje potomno se prezapišuvam i više je komplicirano, ama dobro. A so ljubovnijev život? Eko, ti kako se spravuješ, primjer, во то поле, пример, како... Е, па, за тоа добивам обично критики, добивам не само од женска ми, туку и обшто од сите добивам критики. Не, пример, како си бил ко дете, и сеја нормално секој си има се свиѓат, некоја се свиѓат. И сеја пример, то кај тебе како почна се, доктор? Шо се случуваше на почетоците од твоје... Па, обично мене... Како да кажем? Кога почнам прв па да се лапаш од жилки? Кога ми фристав и тоа, тука морам да признам. Таја ти дојде сама? Да, бидејќи обично, не ве да кажам, мене обично ми е срам да пристапам на жилска, да кажам и дали сакаш да биде врска и слично. Зашо... Значи, чекай, Саржа, кажеш, ти сега имаш една жилска од почетокот на времето до сега? Не, сум менувал. Добро. Ама битно, мислам, активен ти е со овај тој... Да, да, да. Со женски, со мен. Да. Значи, не си зафрлен? Не. А нешто од некоја случка да кажеш, примерно? Некоја случка што ти се дешило така, во... Ми кажат, абе, даки, овај Кахаруцки има ли женска некоја... Само ги истам некоја видео, што е сварно чудо, но... Некој ми пиши ти то само за видеот. Значи, до сега немам дали мисле дека луѓето што се популарни, мисле дека се, не знам, кренати или што ти ја знам. Абе, ниједна женска не ми има дојдено да ме прашат ни како сте, ни шо преш, дори овие што ме знаја, шо... Ама се не вашат, ме се чини. Ама што се плаќе да снимали, касна море. Па тоа... Ај, сега, да, да направим одјавот. Ту-ду-ду! Браво!